Антоновски, ви благодарам што денеска зборувате за вестите на ТВ24. И пред се честитки за вашата нова книга. По повод 30 години од смртта на Блаже Конески, вие наодамна ја објавивте книгата «Просто и строго Конески» во издание на Матица Македонска. Книгата представува ново исчитување на книжевното дело на Великанот, при што во неа се отвораат прашања и се изнесуваат согледби и заклучоци и за некои помалку анализирани, афирмирани и вреднувани, а важни сегменти од опусот на Конески. Која е всушност идејата водилка на книгата? Книгата «Просто и строго Конески» не е настаната во еден миг или во краток временски период. Настана со исчитување кои што се случуваа повеќе години наназад. Токму заради свесноста дека делото на Конески како стожерник на современата македонска книжевност и култура е она на која што навистина сме должни постојано да се навраќаме. Токму заради тоа доисчитување и вистинско вреднување и во нашето време. За опусот на Конески се искажале и нашите предходници, се искажале и многуми на наши современици. Но исчитувањето на опусот на Конески е обврска на секоја генерација македонски филолози, особено македонисти. Свесноста дека и мојата генерација треба да го оствари својот влог во исчитувањето и вреднувањето на делото на Конески, беше водилка при создавањето на сите тие текстови и остварувањето на сите тие истражувања кои што доведоа до заклучоците поместени меѓу корисите на Просто и строго Конески. Се надевам дека и мојата генерација ќе го оствари својот влог во исчитувањето на опусот на Конески, која што и не смее да запре со нас. Напротив, во новите исчитувања треба да има и насоки за оние кои што доаѓаат по нас. Се надевам дека тоа го има и меѓу корисците на Просто и строго Конески. Зошто токму книжевното дело на Конески? Чинам дека одговорот на ова прашање, или барем првичниот одговор, ни го дава самиот Конески. Запрашен како тој пред се чувствува во еден од разговорите со него, тој рече како поет, како книжевник. Ако се осврнеме на неговите први предавања по ослободувањето, тие се однесуваат токму на македонската книжевност и на нејзиното значење и во еден поширок историски контекст. И треба да имаме предвид дека македонскиот јазик, македонскиот литературен јазик, кој што се кодифицираш токму со заложбите и на Конески, најдобро и најсоодветно се остварува токму во книжевноста. Од тука предизвикот да се чита книжевното дело на Конески не е предизвик да се исчита книжевно дело само на еден автор. Туку е предизвик кој што значи да се анализираат темелите на многу од оно што понатаму се случува во нашиот книжевен простор. Затоа што опусот на Конески не се само оние песни кои што најчесто ги цитираме или кои што најчесто ги анализираме. Опусот на Конески, кога станува збор за книжевноста, и ако започнеме уште од неговите творечки почетоци, се остварува и во драмски текст, се остварува и во проза, а и во неговите песни има уште многу што допрва да анализираме и откриеме, ако е до сега не сме го коментирали. Всушност, и самиот тој вели дека може би еден ден во неговите песни некој ќе открие скриена смисла. Времето да се открие таа скриена смисла и во песните, и воопшто во книжевниот опус на Конески, одамна е дојдено. Таа песна, тој вели во една своја песна, растргнат сум меѓу своите предходници и моите внуци. Во таа растргнатост во која што Конески е централната точка на нашиот македонски 20. век, особено во неговата втора половина, меѓутоа и на континуитетот на она што представува македонствување преку јазикот, книжевноста
и културата треба да доживува и нови поглавја. Не само со исчитувањето што се случија по повод 100 години од раѓањето на Конески. Токму во таа година, 2021-та, годината на Конески, помислата дека исчитувањата не смеја да запрат тука и не смеја да се само поводни, току треба да продолжат и во времето пред нас, беше оно што ме водеше кон размислата дека еден ден треба да се случи и ова исчитување просто и строго Конески по одделна книга. Тој ни покажа како да се пишува просто и строго, треба да продолжиме и ние. И треба да продолжиме на оној начин на кој што го правеше тој. Тој можел да пишува на многу светски јазици, ама неговата одлука била. Пишувам на македонски. На македонски треба да пишуваме и ние. Се чини колку повеќе навлегуваме во светот на Конески, толку повеќе согледуваме актуелноста на неговото дело. Неспорно е дека е така. Тоа е и причината зошто некои од неговите песни во различни контексти честопати одново ги цитираме, ги повторуваме. Меѓутоа, токму ако навлеземе и во оние предели во кои што можеби не сме доистражиле или сме ги ставиле на моменти настрана од нашите анализи, ќе видиме уште колку многу актуелно има во делото на Конески, на кое што можеби никогаш не сме посветиле внимание. Со просто и строго Конески се обидов да посветам внимание и на некои сегменти од неговото творештво, кои што, ете, може ненамерно, некогаш и за тоа што навистина станува збор за воуменозен опус, не сме посветиле доволно внимание, а кои што, како што испоменавте, се клучни и според моето видување за неговиот севкупен опус. Затоа што, исчитувајќи го книжевното дело на Конески, ние исчитуваме и сегментот историјата на една нација, на една култура, на една држава. Се надевам дека во оваа книга, исчитувајќи го книжевното дело на Конески, се исчита и дел од она која што не смееме да го заборавиме како порака од Конески, како актуелност и во нашата современост. Критичарите Антоновски се едногласни дека во книгата прецизно и со голема посветеност ги пренесувате мислите и пораките на Конески. Како што вели професорот Мартиновски, не е воопшто лесно за Конески да се пишува просто и строго. Какво е всушност чувството да се пишува за Конески? Одговорноста, веруваме, голема. Одговорност и обврска. Тие два збора се чини се оние кои што најсоодветно ќе го представат она која што јас го имав како доживување при секое ново навраќање кон опусот на Конески. Иако ова може би е само скромен влог во она што можеме да го оствариме и допрва треба да го оствариме како нови генерации во исчитувањето на опусот на Конески, се надевам дека е барем достоинствено во рамките на она што можеме да го дареме како влог не само за нашата книжевна наука и не само за исчитувањето на опусот на Конески, туку и заради исчитувањето на делото на Конески како тестамент. Таквото исчитување започна во нашата современост и пред просто и строго Конески. Ние сме должни тоа исчитување на делото на Конески како тестамент и да го продолжиме. Затоа и на моменти само се помислувам на некои негови стихови. Деца, тоа треба да биде леко и меко, силно и милно, жамлно и пално, со горчлив опит, со згручена мака. Джив, джив, джив. Вие уште не знаете така. Се запрашувам, дали сме дораснати за навистина, вистински да го исчитаме Конески? Затоа што ќе минат сите површни оддалечување, ќе дојде част на враќање кон загубеното. Тоа го запиша Конески во својата песна «Обврска». Обврската ја имаме. И она што сме го загубиле, не треба веќе да го забораваме, туку треба да му се навратиме. Вклучително и од опусот на Конески. Во една ваша неодамна напишана колумна велите,
Зарем примерот и влогот на Коневски не ни се доволни? Јазикот е нашата единствена комплетна татковина. Дали доволно го цениме? Како да се актуализира стандардниот македонски јазик? Кое е вашето мислење? За жал, секојдневно се соочуваме со одстапување од стандардниот македонски јазик онаму каде што е недозволливо, нормално со исклучоци. Коневски уште во 40-тите и 50-тите години на минатиот век има укажено на проблемите кои што доведува до таквиот однос кон нашиот македонски литературен јазик. Ако се навратиме на тие текстови и ако ја сватиме одговорноста на која што Коневски повикува кај секој поединец уште тогаш и помислата дека не треба да мислиме дека нашиот јазик, иако има помал број говорители од некои светски јазици, е со помала вредност или е посиромашен, туку напротив, дека е јазик кој што може, со кој што може мукно да се искажеме. И оно кое што треба да го разбереме и денес. Ние постојано зборуваме за стратегија, за план, за акција, за зачувување и негување на македонскиот литературен јазик во нашето секојдневие, секаде онаму каде што се очекува дека е потребно. Каде се е потребно и како е потребно? Во дел од своите текстови ни кажа самиот Коневски. Таму е она што е основа на она што треба да биде наша стратегија и денес, секако приогодено во овој 21 век. Меѓутоа, колку сето тоа ќе се оствари? Ви благодарам за овој разговор. Ви благодарам и вам за поканата и за можноста да поговориме за Коневски и тоа просто и строго и во медиумскиот простор. Можноста за дело како што е она на Коневски да се говори во медиумите денес не треба да е редкост, туку треба да е нешто на кое што секојдневно треба да му посветуваме и време и внимание.